Време е за разрешување. Во вашата влада имате најмногу министри, а најлоша економска состојба. Катастрофален раст и капитални инвестиции, лоша проекција на БДП, го прозва пратеникот Ѓурчев премиерот на денешната седница за пратенички прашања. Тоа македонските граѓани ги чини 200 милиони евра. Значи нема капитални инвестиции, единствено што се отвара се сендвичара, друго немаме видено 6 месеци назад. Отворена е една сендвичара за пилешко месо, која што не знаеме дали работи или не. Заев вели имало инвестиции. Инвестициите се вкупни во Македонија се задоволителни. Сакаме да ги има уште повеќе. Правејќи паралела со последните 3 години се за 205% поголеми. Ѓурчев незадоволен од одговорите. Обвини дека власта спроведува селективна правда и неправда. Ние сме во парламент во кој што буквално од 7 саат навечер може да те донесат од затвор, да гласаш во 10 навечер и после тоа е во ред. Значи ваква состојба во Македонија 60 години наназад немало. Зошто нема истрага за сериозните наводи за полнење на гласачките кутии за референдумското гласање, бараше одговор Ѓурчев. Ниту поддржувам, ниту сакам во мојата земја, од било кој човек, политичка партија, организација, да се случуваат вакви, можни, за сега инсинуации кои што ги кажувате, поврзани со правото на определба на граѓаните. Секогаш сум ги осудувал и повторно ги осудувам. И одолговлекувањето на изградбата на клиничкиот центар беше тема на дискусија. Премиерот се правдаше. Донесовте одлука да стопирате проект кој што беше доведен до ниво избран изведувач. Практично требаше да отидете само камен теналник да удрите и да почне изграда. Одлучивте да покрај тоа да нема клинички центар, одлучивте и тие средства кои што беа предвидени во буџетот на Република Македонија да не влезат како инпут во македонската економија. Ги разгледуваме неколку можни локации, меѓу кои и Бардовци локацијата. Паралелно дадовме налог да се направи и Петровец локацијата. Но и самата Бардовци, каде што јавно објавивме дека фокусот на владата е тука. Во врска со наводите за полнење на кутии, Заев ги повика институциите да постапат според закон и ако има такви појави, рече премиерот, да има и казни и одговорност.